Граѓаните кои денеска патуваа во соседна Србија, Црна Гора и Босна и Херцеговина на граничниот премин Табановце беа информирани за пониските цени за роаминг услугите кои стартуваат вчера. Надлежните од Агенцијата за електронски комуникации преку непосреден контакт и поделба на флаери ги запознаа граѓаните со новите поволни цени и им дадоа препораки за користење на мобилниот телефон во странство, со цел да се избегнат високите сметки кои се чести при патувањата. Ако до завчера цената просечна за минута разговор во овие три држави, Србија, Црна Гора и Босна и Херцеговина, беа 67,9 денари минута разговор, од вчера практично се 17,9%, имаме намалување за 73%. Тоа е за говор. За СМС цените исто така се намалени. Просечната цена беше до завчера 12,3 денари, од вчера 5,6 денари. А за 1 мегабайт интернет до завчера беше 370,2 денари, од вчера е практично 43,2 денари. Патниците кои што денеска излегоа од државава се задоволни од драстично пониските цени во роаминг. За сите подобри, за самата компанија, па и за наш народ, што повише комуницираме, подобро, полесно за наша економија што сме сеја. Често ли патувате кон Србија? Да не речем повишено 4-5 пати месечно, да. Па одлично, супер. Можеме слободно да разговараме онда. Ја и така трошев доста, сега најверојатно многу помалку, бидејќи секогаш трошев, мислам, не гледам на тоа, и така од денеска сега ќе ми биде поевтово, некаде 800 беше, сега 200, така беше нешто ми кажа за 10 минути. Новина е и тоа што граѓаните кои што патуваат кога ќе направат сметка во роаминг од 3000 денари ќе бидат известени преку SMS порака и може да изберат дали ќе продолжат со сервисот или не. Иста таква порака добиваат и кога сметката за интернет на мобилен во роаминг ќе достигне 1000 денари, велат од АЕК. Трендот на намалување на цените на овие услуги ќе продолжи наредните две години, а АЕК планира во оваа иницијатива да приклучи повеќе држави од регионот, па дури и земји членки на Европската унија.